И по 30 години Северна Ирска нема целосен мир. Католиците и протестантите поделени со ѕидови. We weren't allowed to live in the same street. We weren't allowed to go to school together. We weren't allowed to get married. Како растат децата во Белфаст? Ја поминуваат ли некогаш забранетата зона? Ке има ли помирување? Прашање кое ги мачи и жртвите на војните во поранешна Југославија. Ексклузивни репортажи. Гледајте во Код. Вечерва, 22 часот и 30 минути.